Gito, mamma mia. Шо ме гледаш ме? А, јас шо су служба. Ти шо седиш на жештина овде укрштени речи ми решаваш? Ало, абе појди на плажа и скопи се, остави ме мене, мале. Зимурлив сум, батка, ладно ми. Е, вај скопја ниш чета, ебе. Шо си зимурлив, не си пингвин? Ој, освеши се, море, шо е, ебе? Види го. Си се запотил под мишки овде, со васки преме тут. Дечко, ајде, откачи се, гледаш дека си уживам, си гледам озеро, си решавам кресословки, шо се замараш ти околу мене? Не се замарам, ја зато види, само шкртаници, шо, немој да го разбериш. Абе, појди летница, клај го на маса тоа, нарачи си едно пиво, како господин, да ти се познават и ракописи и сено. Само не ти се дават парите, бе. То, змија во джебон си клад тука, туризам, ние са оваске време, туризам, очу да живиме и е са... Абе, улабајме. Улабајме, шо улабајме? Укрштени речи. Опитај ме нещо да видиш. А знаеш што су за ова, за укрштени речи? Тата мата су. Попитај ме, бе. Ајде, бе, дајде. Опитај ме, ајде, да видиш, бе. Ке се пијам ајде, да видам. Најде. Баш да видам дали го знаеш ова. Зеленчук од кој што солзат очите. Кој е тоа? Е, кај е? Не, не, кај е? Ајде да видам дали знаеш, шо кај е? Зеленчук, шо ти солзат очите? Ајде. Модар патлиджан. Пиши модар патлиджан. Ебе, ше тој бе. Модар патлиджан. Кромит бе, труп. Кромит. Шо? Од модар патлиджан не солзат очите? Да бе, солзат. Ама тебе нико изля не те удрил со модар патлиджан по јајце, бе. Шо ме гледаш, море? Ти бе да немајт муа бе да се кршите. Шо луѓе ке бе те? Шо бе? Ама, тей...